во делот на Бонјаковец, малце е укочен самиот дуб, бараме начин да продолжи да размислување да се дали да се раскине договорот со планерската куќа и да се отпочне од поново донесување на дупот или да се продолжи со донесување на стариот со тоа што ќе треба да видиме како тоа правно ќе се продолжи. Ја разгледуваме можноста дали можеме да направиме уште една јавна анкета и да се донесе тој стар дуб кој што неколку години е во застој. За брзо време ќе го решиме тоа дали ќе отпочнеме постапка за донесување на нов дуб кој што ќе трае година и пол минимум, или ќе продолжиме да ја видиме можноста правно дали издржано да ја завршиме постапката на донесување на дупот кој што е отпочнат. Во делот на парк Партизан, и тој дуп е во завршна фаза. Таму е предвидено баш на оваа локација каде што имаше и опожарување на бараки, да има градинка, мало училиште и културен центар. Во делот на Треска, како што кажав, спаѓа под Бонјаковец 1 и 2. Истиот план размислуваме на кој начин дали да се продолжи или да се стопира и се отпочне нов план. Така, но постоечките планови што предвидуваат? Постоечките планови се згради во тој дел и помали згради во опожарените бараки на предпријатијата улици и патишта. Thank you.